Една од причините што по моја иницијатива е свикана оваа вонредна седница е баш, значи, одлуката за усвојување, односно донесување за овој проект, подобрување на општинските услуги. Ова е проект кој што е грант од UNDP во вредност од 26.000 евра и општина Босилово е една од селектираните општини во Република Македонија кој што е добитник на оваа грантова шема или на овие средства. Ние како локална самоуправа приоритет дадовме за набавка на метални контејнери и според проценките на проектните координатори во канцеларијата во UNDP, тоа ќе биде вредност, односно бројка од 145 метални контејнери, од кои што 20 контејнери би ги поставиле во јавните институции, училишта, амбуланти, градинки, да кажеме, поголемите правни субјекти, додека останатите метални контејнери ќе бидат поставени во останатите населени места. Со тоа ќе се подобри, значи, капацитетот на услугата на комуналното претпријатие и ќе се олесни работата на самите вработени, бидејќи слободно можам да кажам дека еден контејнер може да загрижува шест до седум домаќинства, односно дека класичните буриња ќе бидат исфрлени, дел од нив, значи, во употреба, ќе бидат заменети со метални контејнери, односно ќе има така наречени малски контејнер, кои што ќе бидат поставени на одредени локации, што, ето, можеме заеднички да ги лоцираме каде ќе одговараат. Со тоа и брзината на собирање на цврстиот отпад ќе биде, значи, поедноставен, полесен и самото комунално претпријатие ќе биде попродуктивно. Јас искрено да ви кажам, се гордеам со овој проект, иако сумата не е толку голема, меѓутоа, ето, слободно можам да кажам дека како локална самоуправа сепак имаме, значи, добра екипа и тим кој што работи на овие проектни апликации и сме од ретките општини кои што ја доби оваа грантова шема во Република Македонија.